По само една година од ставање во функција на пречистителната станица за отпадни води во Кочани, забележано е значително подобрување на водната флора и фауна во реката Брегалница. За време на редовните мониторинг активности, експертите од Македонското еколошко друштво забележале големи подобрувања на околу 7 километри низводно од прочистителната станица. Оваа вест е многу убава вест за нас како Кочанчани и воопшто за Брегалничкиот реон тука. Според мене треба да има на повеќе места во државата такви прочистителни станици. Надевам се дека ќе функционира и понатаму прочистителната станица, како би можеле да го поврнеме животинскиот свет во реката. Подобрувањето на состојбата со животинскиот свет во Брегалница го коментираа и од амбасадата на Швајцарија во нашата земја, која изградбата на пречистителната станица ја финансираше со 20 милиони швајцарски франци. Постои видливо надградување на статусот на популацијата на риби и кончиња и водната вегетација е ревитализирана. Вреди да се истакне појавата на популации од одредени видови чувствителни на загадување, како што се жолтоноженото коњче и зелената опашеста змија, која не беше снимена во овој дел на реката во последните неколку години. Снимени се и млади поединци од рибата дунавски краб и костреш. Некои од овие видови се од европско значење за заштитата, а некои се сметаат за показатели на статусот на животната средина.